Не сум Силвестер Сталоне, па да претепам свештеник за една минута, изјави Миле Јовановски, таткото на Боки 13-ка. Тој се бранеше по првото судско рочиште, каде е обвинет за нанесување на тешка телесна повреда на свештеникот Виктор Стојчев. Зошто тоа сте повикани тука, го истепавте навистина? Молам? Дали го истепавте навистина свештеникот? Јас Силвестер Сталоне сум? За една минута да го истепам? Иако снимките го покажуваат спротивното, сепак, таткото на прво обвинетиот во рекет вели не се чувствувал виновен, а за аферата рекет вели дека ништо не знаел. Добро, а што ќе кажете за случајот рекет? Сепак вие сте повикани? Не знам, не знам ништо таму. Немам појма. На денешното рочиште не присуствуваше обвинителот на случајот, а пак одбраната се пожали дека досега немала увид во доказите. Следното рочиште за тепањето на свештеникот е закажано за 12 ноември. Инаку, на Божиќ од 2017 година, физички бил нападнат свештеникот Виктор Стојчев пред очите на неговата сопруга и деца, а и вербално навредуван од страна на Миле Јовановски и Боки 13-ка. Кавгата настанала заради паркинг простор, за случувањето сведочи и видеоснимка. Случајот, случајно или не, речиси 2,5 години беше заглавен низ правните лавиринти, но откако Алфа го актуелизираше, обвинителството поднесе обвинителен предлог. Иако снимката кажува доволно, сепак, напаѓачите во јавноста излегоа со сосема поинаква приказна, каде тие се нападнати, а не сторители на делото. На свештеникот му е нанесена тешка телесна повреда, односно фрактура на ногата.